Почитувани, Мицкоски и Таравари беа фатени во обид за сериозен криминал со паркингот на Клиничкиот центар. Под притисок на СДСМ и на јавноста, тие се повлекоа. Таравари најави дека ќе го поништи спорниот тендер со албанската компанија Ѓока Констракшн. Но јавноста и граѓаните веќе знаат дека постои основано сомнение и дека целиот дил бил предвремено договорен и затоа за ова мора да има одговорност. Поништувањето на огласот не го побива фактот дека владата на Мицкоски преку огласот на Министерството за здравство сама се согласила државата да се откаже од 99% од профитот и да добива само 1%. Ова е основа за корупција и доказ дека се основани сомнежите за однапред договорено токму за Ѓока Констракшн и на штета на граѓаните и на пациентите. Дополнително, фактот што во огласот како квалификација се барало компанијата да има градено мостови, што нема никаква врска со предметот на набавката, е јасен сигнал за истражните органи дека оваа спогодба била договорена. Па затоа мора да се поведе постапка. СДСМ бара итна и неотповиклива оставка од Таравари и целосна истрага од надлежните органи. Ако ова остане без разрешница, повеќе е од јасно дека истото ќе се повтори со друга компанија и за секоја следна набавка. Јасно е дека оваа влада, освен наместени тендери, нема интерес да работи нешто друго. Сите скандали што СДСМ ги објави досега потврдуваат дека постои сериозна тендерска мрежа со цел масовен грабеж и испумпување на буџетот кон приватните компании. Ви благодарам.